Ти донел тебе припор, Драчево и главните места, и тука ја имам терет и одговорност према луѓето. Ето, а други не ја почека. А не пржи на Црниче кој што се 90% против тебе. Буджи биле да, тамо. И тој нети ни отвара врата и те плюка од прозор. Не да здраво не ти иду. Да ме тера некој да ме храмја од води канализацији, а ти немаш овде ни струја ни вода, е не може тоа така бе. Тука е машинеријата. Има редот ке почне, првин тој што заслужил, тој што донел највише гласови, на тој ке му се направи. Е, после ке видиме дали има нешто за другиот или ке нема. Ке си чекаш ти ребаланс, кога ќе даде редот на другиот. Да си ми здрав.